Над Битола повторно се гледа чад. Силниот ветер ги разгоре жариштата, префрлајќи го огнот на другата страна од планината кон местноста викана Бел Камен. Заради силината на огнот и ветрот, за тешко пристапниот терен е побарана и е добиена воздушна поддршка од 6 летала. Паралелно се врши и координација за повторно вклучување на сите расположливи сили и ресурси, согласно потребите. Црниот чад над Битола ги вознемири граѓаните. Според ЦУК, станува збор за пожар кој се проширил од ветрот откако предходно пожарот беше ставен под контрола. Состојбата со пожарите кои што ја зафатија државата е променлива. Повторно имаме влошување на пожарот во Битола кој што беше ставен под контрола, но пред известно време една точка од пожарот излезе од контрола и се разви нов крак. Нема загрозување за Битола, нити за околните куќи. Се обидуваме повторно да го ставиме под контрола. Предходно под високи температури и непристапен терен, пожарникарите од Битола со поддршка на локалното население, доброволни противпожарни друштва, јавни предпријатија и Центарот за управување со кризи, го ставија под контрола пожарот кој беснееше над Битола. Под контрола ни е пожарот, имаме уште еден дел малку, таму е поризичен, стационирани ми се таму екипите. Според изјавите на пожарникарите, постојат сомнежи дека настанал од човечки фактор. Човечкиот фактор е 99%. Ние веќе кога стигнавме тогаш баш дуваше доста силен ветер. Веќе беше расширено и затоа не можеме точно да го лоцираме местото на првото палење. Во обид да се стави под контрола овој пожар, вчера беа повредени двајца пожарникари. Едниот имал изгореници на грбот и рацете и е хоспитализиран во Битолската болница, додека другиот пожарникар со полесни повреди е пуштен на домашно лекување.